Dobar den. Во наредниве 30-35 минути без политика, без економија, но со интересни обштествени теми во студиото на Слободен Печат, во копродукција со Цивил. Овде се две млади особи, две дами, Катерина Златановска-Попова и Ива Петрунова. Добре дојдовте. Добре дојдовте. Да, благодарам. Без политика, но сепак ќе чепнеме што се вели, може би, помалку и од тоа. Сите сме граѓани или на ова парче обштество. И, ајде прво, не знам, со Попова. Ајде. Ке ви ги представам прво. Катерина Златановска-Попова е тренер за меки вештини. Овој термин, се надевам, го имате повеќе мина од вас слушнато. Јас имав како соговорник и во една друга емисија во студиото на Цивил во Дистрикт. И од таму мотивот повторно да ја поканам, но овој пат заедно со Ива Петрунова, која е архитект и урбан социолог. И со неа имав чест исто така еднаш да разговарам. И многу топло, почитувани гледачи, ви го препорачувам мој разговор, кој јас ке гледам што помалку да крадам од секундите, а на двете мои соговорнички ке им оставам што повеќе време. Ајде со Катерина Златановска-Попова, вашето работно гесло и работни активности се преквалификување. Зошто? Поради динамиката на времето, технологијата или воопшто да не ни досади она цел живот да се зафатиме за една закачка, за една работа поради некоја наше образование, формално или неформално, се едно. Благодарам многу и за представувањето и она што сакам да го кажам е дека меѓу другото делот од мојата професија е и советник за развој на кариера. Тоа подразбира да истражувам и нови можности, нови професии на иднината, ќе поразговараме малку подоцна и за тоа, но морам да признаам имаш многу интересна професија, архитект дополнително со урбан социолог. Ова е нешто што и јас за прв пат го слушам и многу сакам да научам за тоа што изгледа и како изгледа таа работна позиција, особено бидејќи работам многу често со млади кои треба да си го најдат собствениот пат. Ме прашавте околу преквалификацијата. Јас ќе кажам дека мојата професија, како што рековте, меѓу другото е и тренер за меки вештини, сега се повеќе и се погласно експертите велат дека тоа се животни вештини. Вештини кои ќе ни помогнат да живееме во новото современо општество, кое што сега веќе е препознаено дури од Европската унија како индустрија 5.0. Може ли терминот способност, работна способност, значи сега се заменува со вештина поради динамиката, технологиите, новите можности? Така е. Практично што знам и можам да правам. Прашањето е кога ќе треба да изберам или кога ќе сакам да се снајдам на пазарот на трудот, во денешно време веќе титулите, звањата, дипломите не вршат работа. Ако имавме еден период во нашиот живот пред многу децении кога беше битно, нели, да се има факултетско звање, да се има некаква дополнителна диплома, сега во денешно време сите сакаат да знаат што знаете и можете да правите, да го покажете тоа вистински. Да, тоа би рекол, повеќе во приватниот сектор ова државата се уште и треба дипломите за да направи модерна, современа и ефикасна администрација, нели? Да. Но веројатно може и без дипломи тоа да се постигне со новите вештини. Со новите вештини, со новите начини, пристапи на фаворизирање на неформалното образование. Неформалното образование значи се што подразбира курсеви, академии, дополнително учење надвор од редовната форма на основно, средно и високо образование. Со сите вештини склопени, сите знаења склопени од неформалното образование, вие практично станувате поконкурентни на пазарот на трудот. Попова, во минутите понатаму ќе ни вака школски ќе ни објасните како тоа ние да се преквалификуваме и како да препознаме што би можеле да работиме со помош на технолошките нови алатки и нашата желба, се разбира, но таа треба да се разбуди веројатно. Кога велам нашата, не мислам на нас овде во студиото. Ива Петрунова е, прво да кажам, успешен архитект, урбан социолог, тоа урбан социолог ќе ни објасни подолу во разговорот, но ова само што сакав влегувајќи во студиото да ве прашам како поминавте во Венеција, ми рековте дека не одите, а знам дека сте учесник на тој проект што се случи.
Вака, проектот за Венецијското биенале веќе во крајна фаза, односно проектот заврши, бидејќи беше проект за 2023 година. На 18-тата меѓународна интернационална изложба во Венеција, ние бевме представници, носител беше Сдруженијето градот Убав. Меѓутоа, тоа не беше само граѓански проект, туку беше проект од национална важност, финансиран од Министерството за култура на Република Македонија, додека автори на проектот беа пет професори од архитектурата Македонскиот факултет. Може би да ги споменам, да, тоа се Минас Бакалчевов, професорот Митко Хаджипуља, Саша Тасик, Александар Радевски и Димитар Папастиревски. Сепак, од гласите збор два од таму, како поминавме, што се вели како држава? Поминавме одлично. Тоа беше за мене прво искуство од толку голем проект и толку важен проект. Не само за мене, туку за целата наша држава. Впечатуците беа улични. Проектот се однесуваше на летната школа која се одржуваше во манастирот Свети Јоаким Осоговски, организиран од архитектонскиот факултет. Всушност, ние се представивме со проект кој беше одсликување на колективна меморија како поминувале тие работилници, односно материализација на сите тие сеќавања, убави моменти и учење на архитектурата од страна или на професорите на архитектонскиот факултет, меѓународни соработници, кон студентите. Тука представивме и нашата македонска архитектура преку представување на манастирот Јоаким Осоговски, кој е еден архитектонски бисер, можам да кажам, бидејќи е изграден од Андрија Дамјанов, тој е познат творител, познат архитект. И службата беше одржана во Венеција во периодот од мај, па мај беше отварањето 2023 година до ноември. И морам да споменам само дека имавме поддршка од Националната галерија, бидејќи комесар на проектот беше Дита Старова-Кериме, која многу ни помогна во целиот процес. Посебно ме радува тоа што овој проект обедини многу сектори. Академијата, односно професорите од архитектонскиот факултет, Министерството за култура, Националната галерија, граѓанскиот сектор, односно Сдруженијето градот Убав. Меѓутоа и посебна на благодарност до кабинетот на председателот, кој откако се вративме ние од Венеција, на покани изложбата да ја представиме и пред македонската публика, така што сега изложбата е представена во просториите на кабинетот убави, убави на председателот. И резултати, а Зива Петрунова ќе има уште многу Венеција и се надеваме на наредните нема да и се случи некоја незгода за да не може да отпатува, но ова ме интересира сега, насловот «Градот Убав», тоа е наслов на една детска хорска песна, да, која е многу популарна. Да. Убав се мисли на Скопје, алудира главно на Скопје. Така, да. И убаво ли ни е Скопје ова вакво, како што ни е за архитектот и урбан социолог Ива Петрунова? Скопје може да биде многу убаво, меѓутоа ако ние знаеме да се однесуваме онака како совесни граѓани кон градот. За жал, ние не го правиме тоа, како што можеме да посведочиме со само да упоменување на прошетка по улиците. Градот Убав е позната детска песничка од Златно Славиќа. Јас пораснав со таа песничка и така ми е многу близка и многу ја сакам. Бидејќи ме потсетува на едно време безгрешно на детството, меѓутоа има потсеќа на таа урбана димензија, бидејќи јас сум родена и пораснато во Скопје сепак. Од тука идејата за градот Убав да се вика Сдруженијето, алудирајќи дека секој град треба да биде убав за децата пред се и за граѓаните. Меѓутоа, за да биде градот убав, треба да биде и здрав, треба да имаме чист воздух, треба да имаме доволно зеленило, значи сите оние стандарди за здрава животна околина треба да бидат запазени. А од архитектонски аспект е повеќе дискутабилно, тоа е веќе прашање на политичка атмосфера и на времето во кое живееме, така да градот е само отпечаток на нашите навики како граѓани. За среќа или за жал некои нешта не се враќаат назад? Да, не се враќаат. Во урбанистичка смисла зборувам. Не се враќаат назад, меѓутоа може да се подобрат. Сега работата е тоа што колку полошо го третираме градот, толку поскапи ќе бидат во денешно време, све е можно, меѓутоа ќе бидат поскапи тие подобрувања и со тоа понавозможни. Инако јас сум оптимист и би рекла дека се е возможно. И сега можам да кажам, ако дозволите една шега, да пред некоја година, доколку ме прашавте, ќе речев дека уличен на градот, дека може многу да се подобри, сега веќе гледам дека некој работи, доколку не ги стопираме веднаш, ќе биде се потешко да се коригираат во иднина, така што доколку бев оптимист, сега не би рекла дека може би некои нови генерации ќе градат некаде тука во околината, некое ново Скопје, сеќавајќи се нели на тие стари, може би младешки, нели емоции. Така. Ќе зборуваме и натаму околу
спомнавте граѓаните, нели, недоволно се однесуваме кон градот, околу хигиената, комуналите и така натаму. Но, да, виновни сме ние граѓаните, но ќе проговорим малку и за институциите, да видиме, бидејќи и ние граѓаните сме институции на некој начин. И ги сочинуваме тие институции. Катерина, малку школски да им објасниме на гледачите, што се тоа меки вештини? Од каде тој термин, зошто меки, тие се во смисла на оптимистички, дека може нешто да се направи? Ни вливате оптимизам, дека може да промениме нешто кај себе? О, да, секојдневно, всушност, ние живееме различна верзија од себе. Прашањето е само дали ќе избереме да бидеме подобра верзија утре од ова што сме денес. И меките вештини, всушност, го добиле тоа свое име затоа што на другата, на спротивната страна се така наречени тврди вештини или технички вештини, кои се учат на поинаков начин. Меките, или затоа и велам сега понајново, почнуваат се погласно да ги третираат како животни вештини, се нешто што го учиме ние ни стекот на нашиот живот. Учиме да комуницираме, учиме да се справуваме со различни проблеми, со различни конфликти, учиме да наоѓаме решенија за проблемите, учиме да размислуваме, едно време беше надвор од коцката, нели, out of the box thinking. Тоа се спаѓа во тие животни вештини. Може ли нешто попрактично, од едно во друго, како се преминува и ментално, и сознаење? Например, еве, не може лесно да се помине од ништо во архитект, да се стане или лекар, или не знам, машински инженер или градежен. Да. Но што може, од што може да се направи? Може ли од архитект во која друга професија еве да се помине? Да, тоа е многу интересно. Оно што ние го правиме како кариерни советници, јас кога работам со моите клиенти, почнувам од истражување на себе си и своите интереси, и тоа во моментот во мојот живот каде се наоѓам сега. Може бива сега, не би сакала, нели, да звучи како пример. Да, не, сакам да кажам како сега да дојде тука Ива да биде клиентов, за да ја предомислиме. Ако ја мотивирате, може и да промени професија. Да. Тоа сакам да кажам, дека всушност, во зависност од тоа кој во кој момент, во која фаза на животот се наоѓа, ние им дозволуваме на клиентите да си искажат кои се моменталните интереси и потреби. Ива, може би, во моментот се наоѓа во животот кога ја е доста веќе од архитектура и сака да почне да истражува некоја... Нема проблема. Да, и сака да истражува некоја друга професија. И она што го работим, интервенцијата што јас ја правам како кариерен советник е всушност да ги разгледуваме опциите. Кои можности, ставајќи ги на маса сите вештини, знаења и интереси на Ива, што е тоа, која е новата патека која што Ива сака да ја започне. Интересно е што сега живееме во секојдневие кога луѓето се се похрабри и поподготвени да започнат од почеток, дури и на подоцнежни години. Ако претходно викале, леле, касно ми е мене да менувам кариера на 25, на 30 години, сега тоа веќе исчезнува. Менувањето на кариера почнува да станува од една страна и доброволно, бидејќи во еден период од нашите животи бевме свесни дека тоа најчесто се случуваше само кога е принуд. Но, нели, станувам технолошки вишок или ме отпуштаат и практично морам да најдам некое друго чаре. Сега луѓето и на подоцнежни години, на зрели години, ќе кажам, се подготвени да истражуваат што е тоа ново жарче, што го има во нив, и се подготвени да учат одново, се подготвени да студираат одново, се подготвени да сменат комплетно професија. Ова Златановска Попова веројатно е можно и поради новите технологии, да, интернетот, абсолютно. Вештачката интелигенција. Какви се искуствата во светот околу овие, како што велите вие, преквалификација или пливање, да речем, по тие меки вештини, од една работна позиција на друга, од еден тип екзистенција на друг, од еден амбиент работен во друг? Да. Преквалификацијата мораме да ја сватиме како нешто што ќе стане наше секојдневие. Или доквалификацијата, или доживотното учење, би рекла јас, како краен стадиум. Едноставно живееме во толку многу динамично обкружување да немаме простор и време да застанеме со учење. Секојдневно има нови алатки, нови техники,
Апсолутно, вештачката интелигенција, колку и да звучи страшно, колку и да звучи далечно или чудно, е нешто што е тука. И ние мораме да го прифатиме. Сигурна сум дека и Ива во низината работа како архитект се соочува со напредок во однос на алатките кои таа може да ги користи, при материјалите на крајот од денот кои се на располагање. Така што целото наше обкружување, контекст, нашиот начин на работење на професиите се менува. Имате примери веројатно низ вашата практика, луѓе што ги познавате, млади и повозрасни, нели? Да, апсолутно. Кои од едно поминале со помош на вашата, нели, посредување, ако можам така да речем, и едукација во друга. Што вела тие? Успешни ли се сега? Задоволни ли се некои од нив ако ги познавате? Каква е интеракцијата ваша со нив сега? Имате ли сознание за тоа, за да може да пренесете на идните ваши посетители на вашите часови? Да. Оно што исклучително многу ме радува е што луѓето се повеќе свесно почнуваат да си ја бараат смислата во животот. Не повеќе форматот одам на работа, се враќам од работа, на крај земам плата и тоа да е некаков, да речеме, стандард или некаков прифатлив начин на живење. Се повеќе луѓето пробуваат да си објаснат што е тоа што секој ден ќе ги мотивира, ќе ги инспирира, каде сакаат да се движат, што сакаат да прават. Имам работам и со многу млади, со студенти, со ученици, средношколци, кои допрва треба нели да го градат за својот кариерен пат, но работам и со возрастни, кои од различни причини се нашле во ситуација да треба да се преквалификуваат и да се доквалификуваат. Оно што сакам да им го кажам на сите е дека мора да продолжат да учат, мора да продолжат да ги развиваат своите вештини и мора, оно што е најважно, веројатно и Ива го има како искуство доживеено сега преку ова што го реализиравте во Вениција, мора да гледаат кон иднината. Денес не е доволно. Ова што денес го знаеме не е доволно. Мора секогаш да размислувам што ќе му треба на општеството во иднината, што ќе му треба на градот во иднината, што ќе му треба на нашето обкружување во иднината. Грешам или може да заклучам, еве една порака да не се плашат многу младите, дека дипломата во ова време, па и во блиско едно време, не ќе биде оној приоритет кој ќе биде нужен или дома да покажеме еве и на нашите. Ние дипломиравме, на глава ни се качевте учи цел живот. Да. Не е толку за некои барем професии. Да. Битно и ќе остане може би важно за државата, за администрацијата, тоа што е генерален услов. Морам да признам дека не е ставен приоритетот повеќе на само дипломата и на тоа образование. Што, да, и на тоа што дипломата го носи, за жал сведочиме на многу дипломи кои не се оправдани. За жал, пак ќе кажам, тие немаат позадина на знаење, на вештина, сакате да кажете, вештините не се купуваат, нели, како така, дипломите? Вештините не се купуваат. Еве, Ива може да каже од нејзино искуство, особено што работи во практична индустрија, каде што на вистина мораш да покажеш вештина. Ива, сакам јас да прашам, имате ли коментар на ова цела филозофија, на ова време, на новите вработувања? Тоа околу архитектурата, како пример, не беше до вас, останете си ви архитект. Но, да, ве чекат уште многу биеналиња, уште многу успеси. Имате ли коментар на овие нови времења? Како вие ги доживувате технолошкиот напредок и таа можност за многу нови професии? Па сметам дека од една страна добро, бидејќи нуди отвара многу нов потенцијал кој треба да се искористи, меѓутоа многу мора внимателно со сето тоа да се работи. Посебно тоа што мислам дека треба работа. За се што сакате да успеете или да научите, мора многу да се учи, многу да се работи и мислам дека нема скратен пат. Тоа што можеби ме загрижува во ново време, тоа што посебно нели младите луѓе се навикнати на скратени патови кон знаењето. Мислам дека таква нешто не постои. И јас би се согласила со оној тип на ренесансен човек кој смета дека човекот треба да е сестра. Ние не можеме да ги имаме сите таленти и не можеме да знаеме се. Меѓутоа може да се трудиме да сме доволно информирани за различни работи и сега среќа тоа технологијата го овозможува. Значи имаме лесен пристап на податоци. Меѓутоа мора да сме нели доволно свесни и образовани, посветени да
да можеме да ги избереме тие информации, затоа што во целиот овој нели интернет хаос многу лесно е и да се заталка контури на заговор кој не беше проверен. Значи Google е корисен, но за тие што знаат да го користат. Критичко мислење е меката вештина која што јас ја протежирам. Но треба и професионална посветеност, не само Google, треба инстант учење. Ако може само да се надоврзам многу што Ива го кажа, пошто е многу интересно, особено во рамките на тоа што го зборуваме, се страноста. Во денешно време се очекува луѓето да знаат и да имаат вештини од повеќе области кои се компатибилни меѓу себе, дури понекогаш и сосема спротивни. Од типот на архитект и педагогија, од типот на IT инженер и уметност, филмска режија. Значи, сега во денешно време се очекува практично ние како луѓе да поседуваме различни вештини од многу различни области. Многу се совпаѓа со ова што Ива го кажа. На некој начин да ги скажеме сите свои таленти и способности што значи, имаме се без да се комбинаториката особено на пример ќе ви дадам еден конкретен пример во земјоделието во моментот во светот многу се протежира технологијата и сега се повеќе IT инженери влегуваат во рамките на земјоделските факултети студиите за земјоделие затоа што таму веќе почнува да се истражува запрашување со дронови технологија која значи обработка на земја, различни технологии кои значи креирање на вештачка средина за производство. Тие да си доволно мудри, веројатно, што се преориентираат на земјоделство, таму е храната. Да, вештачката интеграција вели дека многу брзо за 10, 15, 20 години многу професии ќе изгаснат. Да. Многу професии. Да, и новинарската, може и правници и така натаму. Да. И добро е да се преориентира та храната секогаш ќе биде веројатно потреба на човештвото. Да, меѓутоа тука фактори се климатските промени, поради овие временски промени многу видови на растенија не можат повеќе да создаваат плодови да екзистираат онака како порано, па мора да се најде нова технологија за да се овозможи нивен обстанок. Тоа се се нови предизвици. Јас Ива Петрунева сега сакам да ве вратам на вашата ова базична област, ова, да ни објасните што е тоа урбан социолог, што е урбана социологија и каде сме ние во овој поим, но каде е Европа, да кажеме, во тој поим, поразвените од нас? Вака, јас би почнала вака моето образование, за разлика од сето ова што до сега го чуваме, формално. Практично, јас сум магистер архитект и сум доктор по обштествени науки од полето на социологијата. Бидејќи во мојот склоп на образование, архитектурата се комбинира со социологијата. Урбана социологија е предмет кој го предаваше мојот ментор. Мојот ментор беше професор доктор Илија Цевски и урбана социологија на филозофски факултет на катедрата по социологија е предмет достапен за сите студенти кои студираат социологија. Меѓутоа, мојот ментор е сега во пензија и не знам што се случува со предметот. Во светот постои се уште. Кај нас не се споменува, освен јас вака што го споменувам само некада. Само да подсетам, дел од тие работи што сега ги споменувате, вашиот почитуван професор беше тука во ова студио пред некоја недела. Исто така имавме на овие слични теми некои муабети. Продолжите, меѓутоа, денеска во Македонија, урбаната социологија практично не е ни застапена. Социологија, ако тргнеме дека социологија е наука за обштеството, за сите феномени кои се во обштеството и за нивниот однос и корелација со човекот, тогаш урбаната социологија е сегмент од социологијата кој се занимава со обштествените појави, меѓутоа во градот. Значи, спецификацијата е урбана средина. Како што го кажува самото тоа има. Имате социологија на село која се занимава со сите обштествени феномени во селото. Јас би рекла дека урбаните средини. Да, руралните средини, да. Јас би рекла дека архитектурата и социологијата, односно урбаната социологија се многу блиски, како може би две страни од една паричка, бидејќи архитектурата додека се занимава со просторот и како тој да се оплемени според потребите на човекот, тогаш урбаната социологија го анализира
човекот и општествените појави во тој даден простор. Тука има значи интеракција, некаква метаморфоза за која изборуваше и Катерина. Да, дури во постарите програми на архитектонски факултет, социологија бил предмет на архитектонски факултет, меѓутоа сега за жал е исфрлен или можеби изборен, не сум сигурна. Градите во крајна линија се градат за нас луѓето. Да, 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 за луѓето. Социолошкиот аспект е да, архитектурата има многу лица, да, може да се третира и како техничка наука и како уметност, меѓутоа има и политичка функција која ние не смееме ни да ја заборавиме, ни да ја занамариме. Во светот моментално ова е многу актуелно, бидејќи градовите се соочуваат со огромни предизвици, бидејќи сите граѓани сакаат некако да живеат во град. Сите бегаат од селото, никој не сака да биде земјоделец, нели за жал. Меѓутоа, ова значи дека градовите имаат огромен притисок за да ги задоволат потребите на граѓаните. Зборувам дури за основните потреби како што ние се соочуваме, чист воздух, Скопје толку пренаселен што веќе дури нели воздухот страда поради тоа и поради сплет на други фактори секако. Така што урбаната социологија и воопшто сите тие интердисциплинарни предмети, вие имате и урбана психологија, се многу пожелни во Европа, бидејќи даваат нов пристап кон градот и отвараат нови можности, не само за работа, туку може да се планира градот во една посветла иднина. Повеќе да биде померка на луѓето, бидејќи кога што гледаме вака, не можеме ништо толку. Ке погрешам ли ако заклучам дека нема таква посветеност, нема таква волја во Скопје и по општините на ниво на град и воопшто на ниво на држава? Имаше некои мали иницијативи, меѓутоа тие згаснуваат пред да станат. Пресилна е, знаеме во жаргон да кажеме, урбаната мафија, јас би рекол политичката мафија, бидејќи без политичка мафија не би имало ни урбана мафија. Да, некој да подпишува и дава дозволи за ова пренаселеност, ова наградување на Скопје. Да. На секој слободен простор да се крева облако дери вардар да се затвори. Да, за жал најверојатно сите сме соучесници во однелио. Ова е сувестие на крај за да дојдам до следното прашање за Катерина. Спомнавте во дискусијата во неколку наврати обштествена одговорност. Во која смисла вие ја дефинирате обштествена одговорност? Колективна, индивидуална, секој од нас кон нешто? Секој од нас учествува во креирање на обштествената одговорност. Будењето на свеста, будењето на емпатијата, која што е исто така дел од овие животни вештини кои ги зборував, е дел од емоционалната интелигенција која што ни е необходна за да се разликуваме од машините, е практично нешто што мора секој од нас да го развива. И ако ние станеме поемпатични, посвесни за потребите на другите, особено сум сензитивна кон лицата со посебни потреби, дури мајките со бебиња со колички кои не можат да се движат, јас бев една од тие кои кога бев мајка пред многу години со бебе во количка се побунив затоа што моравме да возиме по коловоз наместо на тротоар, зашто тротоарите беа употребени за паркирање. Сите пристапни или непристапни можности за луѓето кои имаат некакво ограничување во движењето, всушност не прават помалку или повеќе соучесници. Што може да направиме, ова што Ива зборуваше, тоа да го напредиме. Вчера баш гледав на телевизија некоја репортажа за Амстердам со велосипедите таму, 40% само автомобили во центарот или во целиот Амстер, се друго е велосипеди, паркинзи за велосипеди, не знам, грижа за велосипеди, донации за велосипеди, субвенции за велосипеди. Што правиме ние? Велите немаме тротоари веќе. Да, сметам дека граѓаните треба да почнат од себе и од својот однос како се однесуваат во јавниот простор. Сметам дека доколку сите како општество би биле многу посовесни како го користиме јавниот простор и што ни е потребно. Но, каде е тука политиката? Случила ни треба и присила можеби, не само добра волја, нели? Да, тука работата е со организација на институциите од нивна страна. Да, тоа се дефинира според ДУПАТ, односно нели деталниот урбанистички план ги дефинира параметрите во градот. Меѓутоа ДУПОВите треба да се направат на еден поинаков начин. Генерално, моментално фокусот, нели се исклучуци, сега генерализирам, е на градење згради. Меѓутоа ДУПОВите ги цртаат повторно граѓани. Како да се промени тој менталитет? И кај граѓаните, и кај институциите, и пресека и политиката и политичарите? Некој треба да ја покрене таа активност, акција, тоа да стане секој дневија. Јас мислам само со едукација, од најрана возраст. Од најрана возраст да се освестуваат. Што можам јас да направам? Дали треба малку и камшик, може би, малку мерки на државата,
малку присила на државата која сама па го прави овако, зборуваме за разно разни несоодветни урбанизации во градовите, значи, во Скопје посебно. Наспоред Устав не е гарантирана правото на здрава животна средина. Тоа значи политиката не го почитува Уставот. Да, ако тргнеме како живееме, ќе излезе дека ние си да го кршиме законот и Уставот. Значи мора да се почне, како што кажавте, со образование, бидејќи јас би сакала да верувам дека што се случува е од незнаење, не од несакање или злоба. И јас се согласувам, несвесни сме. Не ни е освестено дека ние всушност можеме секој од нас да придонесе на некој начин, да направи нешто, да смени, да помогне. Е таа е таа општествена одговорност. Ме разговараме често меѓу себе формално и неформално на овие теми, надворот е вака службени некои студија. Па се почнуваат, граѓани почнуваат само со жалба, да се пожалат, меѓутоа потоа не превземаат некоја активност. А овие активности кои би можеле да се преземаат се многу минимални, на пример да се изметат пред дворот, да го исчистите снегот во зима. Тоа е заложение на секој граѓанин. Па така било некогаш ако јас се сеќавам. Да, зошто сега не е така? Што ни се случи? Различен е колективниот склоп на општеството. Повеќе ние просторот не го чувствуваме како наш и мислам дека тука е главниот проблем, поделеноста на општеството по сите сегменти. Национална, верска и најстрашното политичко, односно партиска, мислам дека си го прави своето и дека тоа во сите мали ситници во секој навија, тоа многу очигледно. Партиите премногу се занимаваат со самите себе и нивните меѓусебни релации, отколку партиите и државата и општеството и институциите. Да, ги оптаратуваат граѓаните за со политички и со партиски теми пред се, така што сите се обвинуваат меѓусебно, никој не сака да превзема одговорност или да рече тоа може да тргне од мене. Еве јас не знам, ќе го собарам ѓубрето или ќе го исчистам снегот. Туку сите го покажуваме прстот на буквално соседот наш. Чекаме некој друг тоа да ни го стори. Да. Многу ми е жал, време ово многу брзо ни лета. Јас ќе украдам од ќе ми простат и во режијата уште минута две за секоја од вас. Како, Катерина, да се подобриме сите заедно и преку ова вештиниве ваши меки, па и тврди, ако треба, кога велам тврди, мислам на институциите малку да притиснат исто така? Мора да направиме сериозна промена во сите сегменти на живењето, а базата е образованието, едукацијата. И јас сакам да апелирам со оглед на тоа се што ни се случува и меѓу младите и во општеството, подитно да се стави акцент на воведување на емпатија од најрана возраст. Емпатија како предмет. Мора да почнеме да освестуваме дека ние сме еден од многуте. И кога ќе почнеме тоа да го освестуваме, ќе сватиме дека не може да правам како мене ми се свиѓа и како мене ми се свиѓа. Имаме чувството за заедницата. Така. Така. Мора тоа да почнеме од најрана возраст. Значи, децата уште од градинка мора да почнат да имаат предмет, да имаат фокусирано настава каде што ќе освестуваат дека треба заедно да се грижат за се што е заедничко. Фатив една мисла, подготвајќи се за овој разговор со вас, не можам да го наречам интервју, еве разговор, каде што, Ива, вие велите, треба нешто да промениме, зашто се бетонизираме градот, се бетонизираме и себе, ако добро ве разбрав, што да промениме и како да го промениме? И кој да го промени е клучот. Па, јас би се согласила со вас дека емпатијата е најважна и би го додала тука, нели, претходно спомнавме образованието. Сметам дека сите граѓани од најмала возраст мора да се свесни дека секоја нивно делување влијае на околината. И всушност ние живееме во општество и во заедница, меѓутоа тоа значи грижа за колективното добро. Не можеме ние да гледаме само нас како ни одговара, практично тоа е нели кршење на демократијата, кон која сите толку се залагаме, бидејќи тоа значи да имаме права, меѓутоа и да си ги почитуваме обврските. Нас тој дел со обврски некако сакаме да го промениме, ни одговара, туку само ги бараме правата. Значи, сепак е нужно од дома, преку градинка, преку училиште, преку факултет или не факултет, преку работа и воопшто во секојдневна комуникација на нас граѓаните, малку повеќе свес и совес. Да, дефинитивно. И јас ми е жал, почитувани, но еве тука морам да завршам емисијата и морам да го завршам овој разговор со овие две прекрасни особи, на кои многу им благодарам за учеството. Катерина Златановска Попова и Ива Петрунева, ви благодарам. Ви благодарам за поканата.